Почна поставувањето на справите за рекреирање во 10 активни зони за вежбање во населбите низ Штип. Градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски денеска изврши увид во реализацијата на проектот во населбата Автокоманда, каде што го промовираше и овој нов проект. Имаме 10 локации кои што беа одбрани од општина Штип, на кои што веќе се монтираат вакви справи за активно тренирање и вежбање. Справите ќе бидат достапни за граѓаните 24 часа и ќе бидат поставени во неколку урбани заедници во градот. Овие активни зони ќе бидат поставени во блок 70 или населба Леваци, населбата Широк Дол, во склоп на постојното игралиште овде во Автокоманда, каде што се наоѓаме сега, во Новосело, во Стар Караорман, во Дузлак, исто така во рамки на постојното игралиште, населбата Сењак 3, во паркот каде што веќе е исто така монтирана ова ваква опрема, паркот кај полицијата, во населбата Баби, во паркот до основното училиште Славико Арсов, населбата 8 ноември, на почетокот на населбата кај реката Брегалница и во Три чешми. Активните зони ќе бидат активни 24 часа и достапни за користење од страна на сите категории кои имаат желба за рекреација и спортување. Конструкцијата е монтажно-демонтажна. Истата се состои од шест различни фитнес справи, поставени на бетонски темели. Проектот чини 3 милиони денари, средства издвоени од буџетот на општина Штип.